Петок, 12 јануари, кратки вести во 12 часот. Авиокомпанијата Визер од средината на месецов до средината на март ќе го намали капацитетот на својата мрежа поради глобалниот проблем со моторите произведени од Pratt and Whitney. Бројот на летови од Охрид до Виена од четири ќе биде намален на три лета неделно. Услугите за Базел и Меминген ќе ги имаат најголемите намалувања на фреквенцијата, а покрај тоа ваквата состојба ќе резултира и со привремен прекин на неколку линии, вклучувајќи ги и Скопје-Луксембург и Скопје-Болоња. Часови не делат од почетокот на годинашното издание на традиционалниот Вевчански карневал, каде Вевчанци преку маските со векови наназад го бркаат злото. Музичката програма започнува од вечерва, а традиционалното дефиле на маските ќе се одржи утре, кога двете василичарски друштва од Горна и Долна Мала ќе се сретнат сред село. Манифестацијата ќе заврши в недела со традиционалното василичарско оро и ритуално палење на маските во центарот на Вевчани. Изложбата „Културното наследство во Охридскиот регион“, што беше отворена во втората половина на декември во Музеот Куќа на Робевци, ќе биде достапна за разгледување до крајот на овој месец. Изложбата има за цел да ја запознае јавноста со значењето на културното наследство во Охридскиот регион и да го зголеми степенот на промоција на истото. Во текот на следните месеци, во рамки на проектот „Дигитализација и промоција на културното наследство во Охрид“, предвидено е одржување на едукативни работилници за ученици и студенти, како и изработка на дигитална брошура за локалитетот Самуилова тврдина и QR код кој ќе се постави на информативна табла пред самиот локалитет. Времето денес сончево со мала до умерена локална облачност, дува слаб до умерен ветер од северозападен правец. Максималната температура во Охрид до 4 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.